Два нови филма се осврнуваат на воените злосторства и моралната апатија. Едниот од нив е номиниран за пет Оскари, додека вториот е исто така номиниран за наградата Оскар, но во категоријата најдобро странско остварување. My name is Hanna Schmitz. You joined the SS in 1943. They were looking for guards. 20 години по Втората светска војна, Хана Шмиц е осудена за тоа што одвела логораши во смрт во нацистички концентрационен камп. You were picking women out and saying, "You and you and you have to be sent back to be killed." No, no. Се до судењето, Хана ја потиснува вината, повторувајќи се дека во логорот била само стражар, но во затворот потклекнува пред тежината на злосторот. Филмот The Reader се фокусира на идејата дека злосторствата против човештвото се хранат токму од колебањето на луѓето да се справат со бруталноста чии сведоци се. Кейт Винслет е добитничка на наградата Златен глобус во категоријата најдобра споредна женска улога за одлично изведената улога на Хана. Во Waltz with Bashir, повторливите ноќни мори го измачуваат израелскиот режисер Ари Фолман. Тој сонува дека се наоѓа во воена зона која не може да ја идентификува. Иако бил војник, Фолман не се сеќава дека учествувал во израелската инвазија на Бејрут во 1982 година. Тој не памети ништо од тој период од неговиот живот. Фолман разговара со своите собрци, кои му кажуваат дека во тоа време војувал рамо до рамо со нив. Анимацијата во филмот и боите кои како да не се од овој свет имаат стравично влијание врз гледачите, бидејќи и креираат халуцинирачки ефект во услови на војна. Филмот е автобиографски. Во него Фолман најпосле се присеќава дека се борел во Бејрут и бил во близина на бегалските кампови Сабра и Шатила, кога христијанските фалангисти масакрираа палестински цивили. וזה נשמע כמו מטווח חיצים אינדיאני. נתת RPG עד שהיא מתפוצצת, כשהיא עוברת על ידך, היא עושה כזה. Како и Reader, Waltz with Bashir ја претставува приказната од гледна точка на некој кој се соочува со проблемот на вина. Филмовите ниту ги оцрнуваат главните протагонисти, ниту сочувствуваат со нив. Тие се претставени онакви какви што се. Тоа се луѓе кои имаат проблем да се соочат со фактот дека не преземале нешто кога виделе дека се случува злосторство. מתוך הטריפ הזה, פתאום אני מתחיל לקלוט מה קורה.